Да кажам дека овој амандман за уредување на каптажите за вода во село Џепчиште и Отишани и амандманот за водоводна линија на село Могарче, општина Дебар, ни се поднесени заедно со колегата Трајчо Димков, од причина што граѓаните на овие населени места во овие општини, во еден разговор при една наша посета на тие места, ги побараа како приоритетни проблеми. Очигледно и она што го разговаравме досега е во контекст на тоа дека во 21. век водоводи и канализации не треба да останат нерешени, посебно во населени места кај што има жители и кај што се овие приоритетни проблеми, и од таа причина ние ги поднесовме. Што и да кажам дополнително, ќе има изговор Министерството за финансии, меѓутоа би апелирал да се погледне и барем во наредниот буџет кој што е во подготовка, да се планираат овие средства, затоа што навистина тоа е наше ветување према овие граѓани, меѓутоа не е само да биде ветување и да биде одбиено, туку да го решиме заеднички сите проблемот на овие граѓани. Ви благодарам.